Расте предноста на Силјановска Давкова пред Пендаровски во трката до Вила Водно. Кандидатката за претседател на Македонија од ВМРО-ДПМНЕ Гордана Силјановска Давкова води со 2 спрема 1 пред актуелниот шеф на државата Стево Пендаровски, кој бара втор мандат од граѓаните. 20,1 одсто од анкетираните даваат поддршка за Силјановска Давкова, а 10,9 за Пендаровски. Бујар Османи е кандидатот кој ужива доверба од 7,9 одсто, а зад него е Максим Димитриевски со 1 процент помалку, односно 6,9. За Арбен Таравари од Обединетата албанска опозиција гласот би го дале 5,8 одсто од испитаниците на последната анкета која ја спроведе Market Vision за порталот МКДМК. Мнозинството граѓани сметаат и дека Силјановска Давкова убедливо ќе победи на престојните претседателски избори. Гордана Силјановска Давкова 33,9 проценти, Стево Пендаровски 18,4 проценти, Бујар Османи 3,6 одсто, Арбен Таравари 2,5 одсто, Максим Димитриевски 1,9 одсто, Билјана Ванковска 0,4 одсто. Не знам, не можам да проценам, 29,2 проценти. Кандидатката за претседател на државата од ВМРО-ДПМНЕ ја има предноста и доколку во вториот круг ја продолжи трката со кандидатот на социјалдемократите. Гордана Силјановска Давкова 32,2 проценти, Стево Пендаровски 25,5 проценти, не знам 25,1 процент, не сакам да откријам 17,2 проценти. Пендаровски сака втор мандат, но мнозинството од граѓаните кои биле анкетирани даваат оценка 4 на скала од 1 до 10 за неговата досегашна работа. Единица, 27,3 проценти. Двојка, 8,7 одсто. Тројка, 12,7 одсто. Четворка, 9,1 одсто. Петка, 17,3 проценти. Шестка, 5,7 проценти. Седмица, 5,5 проценти. Осмица, 5,2 одсто. Деветка, 2,3 одсто. И десетка, 6,1 одсто. Незадоволството од работата на Пендаровски се гледа и во одговорот на прашањето дали тој заслужува втор мандат. 63,3 одсто од граѓаните велат не, а со да одговориле 22,3 одсто. На прашањето пак колку е важна функцијата претседател на државата во Македонија, 59,4 одсто од анкетираните граѓани одговориле дека е многу важна, а за 8,5 одсто од нив таа функција е неважна. Првиот дел од анкетата на Market Vision за МКДМК покажа убедлива предност за опозицијската ВМРО-ДПМНЕ и партискиот лидер. 27,2 проценти од граѓаните се изјасниле дека би гласале за ВМРО-ДПМНЕ ако изборите се одржат утре. За СДСМ би гласале само 10,7 проценти, за ДУИ 8,7, но веднаш зад нив е албанската опозиција со 7,7 проценти. На прашањето во кој политичар имате најголема доверба, повторно на врвот е Мицкоски со 25,1 проценти. Зад него е Али Ахмети со 11,6, пошто следи Максим Димитриевски со 8,9, па Арбен Таравари со 7,9 одсто, па дури тука е Стево Пендаровски со 7,3, колку што има и Димитар Апасиев. Дури на седмото место е лидерот на СДСМ Ковачевски со доверба од 5,6 проценти. Анкетата на Market Vision била спроведена телефонски од 15 до 24 март 2024 година на примерок од 1200 испитаници. Статистичката грешка е плюс-минус 3 одсто, а интервалот на доверба изнесува 99 проценти.